Генерално би можеле да заклучиме дека се уште земјоделците како такви нема доволен и навреме пристап до информациите со кои што располагаат институциите како такви, дека се уште таа корелација или односи кои што постојат помеѓу земјоделците и институциите се на многу пониско ниво од она на кое што би требало да бидат, за да самите земјоделци и институциите заедно допринесат до еден повисок степен или повисок развој на самата пазарна економија кај нас. Односно, има уште многу што да се работи на терен. Најмногу реагираат пред се на достапноста, иако мислиме дека сепак институциите се локално поставени и се достапни до нас граѓаните како такви, а сепак ситуацијата на терен е сосема поинаква. Иако ги имаме на локално ниво, сепак најмногу земјоделците реагираат во тој дел, нивната достапност и односот кој што вработените го имаат со самите земјоделци. Односно, дури над 64% од земјоделците говорат дека одговор на своите барања кога се обраќаат до институциите добиваат во рок од 15 па и повеќе дена, што во времето во кое што живееме или во ова брзо време може слободно да се каже дека е предолг рок. Можам да кажам дека се има свој удел, или свој дел. Пред се број на вработените во институциите постојано се зголемува, доаѓаат различни кадри со различни профили, често пати недоволно подготвени, а тоа можеме да го потврдиме со фактот што кога земјоделците беа запрашани каде вие, доколку имате можност, би предложили одредени мерки на подобрување, еден од говорите кој што беше даден е токму тој дел, да се зголеми експертизата, ефикасност, ефективност на вработените во институциите и се разбира нивната излезност на терен и достапност до самиот земјоделец. Еден аспект кој што го опфативме во рамките на самото истражување беше токму тоа, колкава е теренската покриеност на институциите кај самите земјоделци и земјоделските стопанства, колку често ги посетуваат, така да оние кои што треба да бидат најистакнати или најиздадени на терен ги има најмалку. Така да се случуваше дури и да за државниот земјоделски инспекторат воопшто не ни знаат како институција дека постои, а камоли да знаат кој инспектор, односно барем како личност кој е оној кој што би можел да им помогне во решавањето на дел од нивните проблеми. Истото така, па дури беше истакнато од страна, иако советниците од АПРЗ излегуваат на терен во одредени делови согласно нивната програма и план за работа, меѓутоа многу помалку ги има кога станува збор за практичната работа, дали неѓето на практичните совети или воопшто давањето на советодавни услуги на терен, а тоа е пак една од нивните главни задолженија.